30 граѓани по убот и реакција од инсекција посетиле клиниката за кожни болести пред два дена. Тројца од нив имале потешка форма на алергија. Доктор Дејан Филиповиќ од клиниката за кожни болести објаснува дека без разлика дали човек во животот бил еднаш каснат од оса, пчела или стршлен или друг инсект, може да пројават тешка алергиска реакција. Реакциите што се уваат на цело тело, они од внатре што делуваат, не само локална алергиска реакција, се, да речам, поретки, меѓутоа може да се препознаат пред се со влошување со болка во градите, стегање во грлото, со некое благо гушење, со вртење во главата, паѓање на притисокот и слично, што многу често може да се препознае, нели, доколку е како симптом што се јавува по убот од инсект, особено нели оние убоди од пчели, оси и стршлени што се од вратот па нагоре на главата. Не значи дека ако ве касне оса на нога, не може да се деси таква генерализирана реакција, меѓутоа многу е почесто нели кога убодот и поопасно е горе на главата. Филиповиќ вели дека многу често граѓаните треба итно да реагираат доколку имаат болки во градите и гушење на лекар или да повикаат брза помош. Алергиите од инсекти се опасни доколку дојде до гушење. Па најчесто имаме од, да речеме, 20-ти на минути, половина час па до неколку часа, нели зависно колку е бурна и активна и јака реакцијата во моментот. Нормално што побрзо реагираме, што подобро. Во случај каде што не сме сигурни, нели секогаш лек, да речам, од избор е оној епипен, она инекција што се носи за итни случаи, која се адреналин и кортико, оној шот што се става нели во нога, каде што нели би се реагирало брзо. Всушност, што се случува? Паѓа притисокот, може да западнеме, да се онесвестиме, нели да се јава тотоци на вратот и нели да се задушиме од самото тоа. Филиповиќ со апели до граѓаните да внимаваат и со сончањето, бидејќи изгорениците од сонце може да бидат еден меланом или рак на кожа. Граѓаните не само на плажа, туку кога и се движат на сонце во часовите кога е силно сонцето, да користат фактор крема за заштита на кожата.